Дали Заев предизборно ја менува реториката за да добие гласови или се заканува на Европската Унија? Како се наближуваат изборите, премиерот на Македонија како да го менува цврстиот став околу Преспанскиот договор. Грчка и Ефимерида објавува дел од интервју на Заев за Euronews, кое треба да се емитува утре, каде тој вели дека студениот туш кој Македонија го доби од Брисел месецов може да доведе до замрзнување на договорот со Грција. Постои врска меѓу спроведувањето на договорот и отворањето на пристапните преговори, посебно за внатрешна употреба во некои случаи. Постои врска, затоа што нашите грчки пријатели прифатија дека ние можеме да го сториме тоа заради иднината која Северна Македонија ја има со Европската Унија. Спротивно од ова, договорот од Преспа не е изводлив. Дел од истиот ќе биде замрзнат, бидејќи не може да биде имплементиран. Ние ќе се обидеме да спроведеме некои одредби, но двете работи се поврзани, бидејќи процесот значи дека ќе го предадеме нашиот национален суверенитет на Европската Унија. Предизборно, новиот став на Заев го дели и првиот дипломат Никола Димитров. Во Преспанскиот договор целосната имплементација на нашите обврски е врзана со пристапниот процес во Европската Унија. Во однос на веќе постоечките внатрешни документи и материјали, нашите обврски почнуваат и завршуваат во рок од 5 години од отворањето на поглавјата. Од македонска страна потврдуваат дека Заев зборувал за Euronews, но не е објавено што точно кажал. Доколку може да се верува на грчките медиуми, се поставува прашањето зошто Заев го промени цврстиот став. Дали причината е претседателот Пендаровски, кој порача дека имплементацијата на договорот треба да биде ставена на стендбај, или пак изборите кои следуваат во април ја менуваат плочата кај премиерот? Па сега наместо упорното споменување на Северна, ќе се споменува замрзнување. Заев спротивен став имаше пред една недела. Договорите се прво направени билатерално и тие се важни за нашата земја и за соодветната земја, дали е Бугарија и Грција. Верувам дека 100%, односно целосно, ќе ги имплементираме договорите, заради тоа што, како што реков, тоа е веќе закон. Македонија веќе се истрча, имплементираше точки од договорот за кои немаше обврска. Институции, свидетелства, дипломи, изводи и други документи веќе станаа северни пред време.